во вечер. СВР поднесе кривична пријава против 25-годишен охријанец поради полов напад врз малолетник. Интернет зависноста и зависноста од онлайн игрите многу загрижувачки тренд кој зема се поголем замав. Одва во посета на Центарот за борба против зависности, каде моментално на третман се околу 120 пациенти. Околу 20 на фирми во Охрид има зработено лица со инвалидитет. Од светот денеска, во Париз, нови убиства, застрелана полицајка и метач на улици. Ова се само дел од денешните настани. Гледајте не, започнуваме по најавите. Охриѓанец силувал 13-годишно дете, му ветил iPhone. Последица од неодамнешното снежно невреме, паднати дрвја и гранки. И денеска пукање во Париз, застрелани две лица. СВР поднесе кривична пријава против 25-годишен охриѓанец поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело полов напад врз малолетник кој не наполнил 14 години. Во ноември минатата година пријавениот креирал лажен Facebook профил и воспоставил контакт со 13-годишен ученик. Притворениот со заканителни зборови, кога се сретнале, го приморал малолетното лице орално да го задоволи. Кривична за 25-годишен охриѓанец педофил. Охриѓанецот и 25 намамува ладиња на секс советување дека ќе добијат вредни подароци. Поради постојање основи на сомнение за сторено дело, полов напад врз малолетник не наполнил 14 години, Охрид поднесе кривична пријава против и 25 од Охрид. Основниот суд Охрид него му одреди мерка притвор во трајање од 30 дена. Во почетокот на ноември минатата година пријавениот крирал лажен Facebook профил Кикологико, пошто набрзо воспостави ставил контакт со 13-годишен ученик од Охрид. Во таа меѓусебна комуникација се случувала раз на конските броеви говор кога се средна образло дека приведениот ке му даде на подарок мобилен телефон iPhone на 13-годишниот ученик. Дојде во неговино да се запознаат. При тоа си разменали телефонски броеви, колку на оштетениот малолетник пријавениот во телефонски разговор се договориле кога и кога да се запознаат. Насредба се случила кога оштетениот после училишни часови пристигнал куќата и заедно на третиот спрат. Најнапред, сега пријавениот со уговори, а потоа и со закани, се обидел и успел да го присили малолетникот полово действие. По кратко време, на ист начин, ниот и извршил полово действие врз оштетеното малолетно лице. Советување дека ќе му даде мобилен телефон, притениот и до 25 декември минатата година остварил уште неколку средби малолетното лице. По пката на малолетникот и во нејно присуство, СВР консултација со јавно обвинителство и Центарот за социјални работи изврши разговор со оштетениот малолетник и нековите законски заедници. СВР Охрид и овиот дом, каде одземени се повеќе предмети, на 5 овој месец изврши препознавање на сега и сторителот до сега нема криминал, минато и е непознат за СВР. Од Центарот за внатрешни работи од Охрид апелираат до родителите особено да внимаваат со кого комуницираат нивните малолетни деца преку социјалните мрежи на интернет. Исто така тие упатуваат совети до децата да внимаваат и да не потпаѓаат под влијание на непознати лица со ветувања за материјални подароци. Посебно сакам да апелирам во овој момент до родителите да посветат повеќе внимание со кого и како комуницираат на Facebook и на социјалните мрежи воопшто нивните малолетни деца. Исто така, до малолетниците да упатам еден апел да посветат повеќе внимание во комуникацијата и во остварувањето на пријателството преку Facebook со разни други личности кои што лажно се пријавуваат или ветуваат разни подароци или други поволности, како што е случајот со малолетникот од Охрид. Се на се, треба повеќе внимание да се посвети родителите кон децата и да се поминува повеќе време во разговори со малолетниците. Да се внимава на нивното однесување, на тој начин семејството како основна клетка треба да го даде својот придонес во елиминирањето на ваквите кривични дела. Yeah.
Интернет зависноста и зависноста од онлайн игрите е многу загрижувачки тренд кој зема се поголем замав. Празни улици без детски джагор, тоа е сликата која се повеќе ја гледаме. За жал, овој тренд води кон зголемување на телесната тежина на децата, а социализирање во виртуалниот свет на интернетот. Нема повеќе санкање, радување на снегот, но ни лепчиња, кришмиш, котката, питката, бинек, народна. Интернет игрите ги испразнија улиците. Загрижува фактот што децата избегнуваат да зборуваат и меѓусебно, но и со возрастните. Едноставно живеат во својот виртуелен свет. Интернет зависноста најпрво ја открила докторката Кимберли Јанг. Во 1996 година таа презентирала својата прва студија под името «Интернет зависност» на годишната конференција на Американската психолошка асоциација во Торонто. Од тогаш зависноста од интернетот е документирана во Австралија, Италија, Пакистан, Иран, Германија и во Чешка. Сериозна епидемија на зависност од интернет има во Кина, Кореја, Тајван, Иран, Израел, Либан и Турција. Новите истражувања покажуваат дека околу 6% од населението во светот, или над 182 милиони луѓе се сериозни зависници од интернетот. Со зависноста од интернетот набрзо се прошири зависноста од онлайн игрите на интернет. Како секој тренд, така и овој набрзо се прошири во Македонија, па многу често родителите се загрижени од своите деца кои по цели денови не излегуваат надвор на свеж воздух. Студиите покажуваат дека овој тренд води кон нарушување на здравјето на децата, односно зголемување на телесната тежина и намалување на социализирањето на децата во вистинскиот свет. Наместо детски джагор на улиците има се повеќе насилство и криминал. Децата сега се здружуваат пред компјутерите, се поврзуваат во мрежа, разговараат преку екраните. Најчести игри кои се играат се многу познатата Dota, односно Defense of Ancients, потоа WoW, Call of Duty, Diablo, Counter-Strike и многу други. Засегнати од оваа така наречена нова болест се луѓето од сите возрасти. И покрај тоа што се смета дека неголеми зависници од игрите се децата, сепак оваа појава ги погодува сите возрасти. Во Париз, повторно пукање. Овој пат по вчерашниот напад на редакцијата на неделникот Шарл Ебдо, застрелана е полицајка и метач на улици. Ранетата полицајка им подлегна на повредите. Напаѓачот од денешниот инцидент се уште во бегство, додека за вчерашниот напад уапсени се тројца осумничени. Полицајци метач на улици денес беа застрелани и тешко повредени во јужниот дел на Париж, што ги зголеми тензиите. Еден ден откако вооружени напаѓачи упаднаа во редакцијата на еден сатиричен неделник и убија 12 луѓе. Дел од француските медиуми објавуваат неофицијални информации дека ранетата полицајка им подлегнала на повредите. Напаѓачот во денешниот инцидент што се случи пред зори уште е во бегство, рече францускиот министер за внатрешни работи Бернар Казенев. Тој предупреди да не се избрсува со донесување заклучоци во врска со нападот, што него поврзуваат со нападот врз неделникот Шарл Ебдо, во кој меѓу загинатите имаше двајца полицајци. Во денешниот вооружен напад, полицајецот заприл за сообраќајна незгода кога почнало пукањето. Париската полиција рече дека втората жртва бил метач на улици. Имаше полицаец пред белиот автомобил и маж кој трчаше и пукаче, рече Ахмед Саси, кој го видел пукањето од неговиот дом што се наоѓа во близина. Тој додаде дека напаѓачот носел темна облека, но не носел маска. Не ми изгледаше како големо оружјето што го носеше бидејќи го држеше со една рака, рече тој. Казенев денес излезе од итната седница на владата за да отиде на местото на инцидентот. Во Франција алармот за опасност по безбедноста е подигнан на највисоко ниво по смртоносниот напад врз редакцијата на неделникот Шарл Ебдо во централен Париз. Еден од тројцата напаѓачи се предаде на француската полиција. Сите тројца напаѓачи се француски државјани, двајца од нив се браќата Саид и Шериф Куачи и бездомникот Хамин Мурат, за кој се верува дека се предал на полицијата. Портпаролот на француската полиција за Гардијан изјавил дека властите уапсиле тројца осумничени за вчерашниот крвав напад на редакцијата на сатиричниот неделник Шарл Ебдо во Париз, но не се наведуваат нивните имиња. Предходно медиумите објавија дека напаѓачите се француски државјани на 18, 32 и 34 години. Браќата ги издала една грешка. На едниот од нив при нападот му паднала личната карта во напуштениот автомобил и јавуваат медиумите.
Паднати гранки и дрвја на огорнината кај Кошишта. Ова е последица на неодамнешното снежно невреме кое што го зафати Охрид. Од јавното предпријатие Охридски комуналец, кои што се задолжени за санирање и чистење на овој потек, вела дека се запознаени со случајот и дека навремено се реагирало да се расчисти ова улица, а во текот на наредните денови ќе се санираат напукнатите и скршени гранки и ќе се подигнат остатоците кои што се паднати. Се уште се санираат штетите од снежното невреме кој го зафати Охрид. Граѓаните од стариот дел на Охрид се пожалија на нерешистените остатоци од дрвја, гранки, снег и мраз по охридските улици. Полицата која води кон Горна Порта особено се забележили остатоци од паднати гранки, дрвја, како и голем број скршени и полускршени гранки кои се уште висат. Директорката на јавното претпријатие Охридски комуналец Елена Скрчевска вели дека се запознаени со случајот и превентивно се реагирало на овој потек за време на врнежите со снег кој било и најкритично. Директорката додава дека се преземаат и дополнителни мерки за санирање и расчистување на теренот, кои ќе се одвиваат во две фази. А после првите врнежи од снегот имаше доста искршени гранки ветки. Наш приоритет беше да ги ослободиме сите пристапни патишта, односно улиците, тротоарите, онамо каде што се движе возилата и пешаците. Вториот дел од таа наша акција е собирање на сите гранки по сите улици и уште сечење на оние кои што се дел скршени и висат над било патек или тротоари. Во однос на тоа дали постојат одредени остатоци кои евентуално би го невозможили на временото и ефикасно делување, директорката Скрчевска со став дека тоа не представа проблем во работењето на јавното предпријатие во овој период. Сега за сега се справуваме со нашата механизација, иако е доста стара, сепак одговараме на сите повици, било на граѓани или на правни субјекти. Од јавното предпријатие напонуваат дека се оди реон по реон согласно приоритетите и планот за работа и ќе направат се што е во нивна мок, навремено се санираат и расчистат сите остатоци од гранки и дрвја долж целиот град. Околу 20 фирми во Охрид имаат вработено лица со инвалидитет. На тој начин им овозможуваат нови лица по големо вклучување во обштествениот живот, како и обезбедување на нивната екзистенција, вели раководителот на Агенцијата за вработување во Охрид Јован Батковски. Тој се надева дека со измените во Законот за инвалидизирани лица во иднина ќе се подобри состојбата на инклузија на пазарот на трудот на овие лица. Колку лицата со инвалидитет во Охрид се вклучени во работен однос? Дали фирмите во Охрид им излегуваат во пресред на овие лица со цел нивно поголемо вклучување во обштествениот живот, на пазарот на трудот, како и обезбедување на нивната екзистенција? Раководителот на Агенцијата за вработување во Охрид Јован Батковски вели дека ситуацијата во општината говори дека дел од фирмите им излегуваат во пресред на овие лица. Со оглед на бројот на вработените во постоечките фирми, заштитни друштва и другите правни лица, можам да кажам дека постои прилично голем интерес за вработување на инвалидни лица. Па најголемиот дел во зависност од нивниот инвалидитет, меѓутоа обично се работи за лица кои се со пониски квалификации, извршуваат поедноставни работи, работни задачи во производниот процес. Законот за вработување на лица со инвалидитет нуди значителен бенефит за правните субјекти. Тоа се доделување на неповратни средства во висина од 20 плати за секое вработено инвалидно лице, доколку другото правно лице ги исполнува условите, доделување на средства за набавка на опрема за заштитните друштва, како и можности за организирање обуки и адаптација на работните места, вели Батковски. Во нашата општина, значи, екзистираат околу 20 заштитни друштва кои вработуваат приближно 200 лица со посебни потреби, односно инвалидни лица. Во евиденцијата наша на невработени регистрирани се 45 лица со посебни потреби, инвалидни лица како активни барателји и околу 25 лица инвалидни кои не се активни барателји на работа согласно новиот закон. Се надевам дека во иднина со измените во законот ќе се подобри состојбата на вработување на лицата со инвалидитет. Сметам дека како општество треба да вложиме повеќе напори на планот на инклузијата на овие лица на пазарот на трудот и нивно вработување и во државните институции, додава Батковски. Уште две вести од светот.
Европската унија се соочува со три големи проблеми оваа година. Првиот проблем се изборите во Грција, вториот санкциите против Русија и третиот проблем е најавениот британски референдум за излегување од унијата. Местото каде што се предпоставува дека било судењето на Исус пред да биде распнат, сега за првпат отворено за јавноста, лоцирано во стариот град во Ерусалим, до местото се стигнува со кратко пешачење од христијанскиот кварт и црквата на Светата гробница, каде што според традицијата бил закопан Исус. Изборите во Грција, санкциите против Русија и најавениот британски референдум за излегување од Европската унија се најголемите пречки со кои 28 члената унија ќе се соочи годинава. Предстојните избори во Грција може да предизвикаат нова должничка криза. Само што се помисли дека кризата помина, новата година почнува со грубо будење, анализира дописникот на Радио Слободна Европа од Брисел Рикард Јозвијак. По трите неуспешни обиди за избор на председател во грчкиот парламент минатиот месец, премиерот Андонис Самарас беше принуден да распише предвремени избори за 25 јануари, кои отвараат врата за можна нова економска криза. Популистичката левичарски ориентирана партија Сириза има за 3% повисок рейтинг од Нова демократија на Самарас. Лидерот на Сириза Алексис Ципрас ветува дека ќе ги зголеми платите, бројот на работни места во државните предпријатија и дека ќе ги убеди одговорните во еврозоната да ја го отпишат долгот на Грција. Тие исто така можат да ја натераат земјата да излезе од еврозоната, уште повеќе што Сириза е под силно руско влијание од самото основање на оваа партија. Друго прашање кое ги компликува односите во Европската унија се руските санкции. Како ретко која друга тема, обновувањето на казната против Русија за анексијата на Крим и замешањето во конфликтот во Источна Украина може потполно да ја подели унијата. Третиот, но никако и најмал проблем на Европската унија во 2015-тата година е Велика Британија. Оваа островска држава веќе некое време се оддалечува од јадрото на Европската унија. Предстојните избори закажани за 7 мај може да значат почеток на крајот на британското членство во унијата или во најмала рака може да покренат уште една макотрпна и долготрајна рунда преговори за договорот со Европската унија. Дали е откриено местото каде бил суден Исус? Местото каде се предпоставува дека било судењето на Исус пред да биде распнат, сега за прв пат е отворено за јавноста. Лоцирано во стариот град во Ерусалим, до местото се стигнува со кратко пешачење од христијанскиот кварт и црквата на Светата гробница, каде според традицијата бил закопан Исус. Местото на судењето што беше најдено под напуштен затвор, што е дел од имотот на музеот Давидова кула, е простран локалитет, што археолозите го истражуваат од 1999-та до 2000-та година. Ново изминативе 14 години беше запечатено поради немање финансии. На локалитетот се наоѓаат и остатоци што се смета дека се темелите на палатата на крал Херод. Ова е местото според мислењето на многу научници и археолози, каде римскиот гувернер Понтий Пилат го одржал судењето на Исус. Археологот Амит Реем од Израелската служба за антиквитети рече дека палатата била изградена кон крајот на првиот век пред новата ера, според Јосиф, еврејски историчар и граѓанин на Рим во тоа време. Била огромна со многу злато сребро, водоводен систем и гостински одеј, рече тој. Урнатините што ги најде службата за антиквитети беа откриени во областа каде според Јосиф имало комплексен канализациски систем. Се враќаме на локални теми. Корисниците на опијати не се вербално и физички агресивни кога ја имаат примено соодветната терапија. Весна Лабровска, доктор во Центарот за превенција и третман на болести на зависност од дрога, вели дека Македонија е земја која добро се справува со зависниците од опијати и каде терапијата е бесплатна. Во Центарот моментално на третман се околу 127 пациенти. Дневниот центар за корисници на опијати во Охрид функционира веќе 9 години. Отворен е во 2006 година со цел покрај медицинската терапија да се спроведуваат и рехабилитациски и други активности, како и за поврза ресоцијализација на корисниците. Се состои од два објекта, дел кој припаѓа на јавната здравствена установа Обшта болница во Охрид и служи за медицински третман, и дел каде корисниците добиваат социјална поддршка преку стручниот тим на социјални работници и психолог. Центарот е регионален, третира пациенти од Охрид, Струга, Кичево и Дебар. Во моментов на програм се околу 127-8 пациенти. Третираме опијатна зависност, тоа е местото каде што се препишува метадон.
Доктор Лавровска раскажува дека не може да се пожали на некои посебни инциденти во последно време. Пациентите може да бидат нервозни, кога немаат примено соодветна терапија, но секој човек е понекогаш нервозен. Глатта, еден од основните симптоми на зависност од опијати, глатта за субстанцата, глатта за дрогата, е посилна од се друго и тогаш тие влегуваат во криминално однесување. И тогаш станува проблем на обштеството, на судството, на Министерството за внатрешни работи. И тогаш, кога се тие во абстиненција, еден од основните симптоми на болеста зависност од дрога, тогаш може да бидат вербално или физички агресивни. Во центарот се лекуваат исклучиво зависници од хероин со метадонска терапија. За разлика од некои држави каде оваа терапија се наплаќа или е забранета, во Македонија истата е бесплатна, а тоа е голем плюс како за пациентите, така и за останатите граѓани, додава Лаброска. Состојбата со грип во Охрид е стабилна, велат од Центарот за јавно здравје. Неделно има 5 до 6 случаи на заболениот грип. Студот кој што го зафати нашиот град ги намали инфекциите, но епидемиолозите стравуваат дека грипот ќе се расшири по завршувањето на зимскиот распуст. Препораките се стандардни. Внесувајте повеќе витамини, проветрувајте ги просториите и почесто мијте ги рацете. Во Охрид состојбата со заболени од грип е стабилна, велат од Центарот за јавно здравје. Епидемиологот доктор Јованка Стурлакова-Коровешовска во телефонскиот разговор изјави дека неделно има по 5 до 6 случаи на заболени од грип, што е релативно мала бројка и нема потреба за страф од епидемија. Најчести симптоми со кои е проследен грипот се покачената телесна температура, болки во коските и мускулите, компликации со дишните патишта и увото кај помалите дечиња. Во периодот после распустот очекуваме бројката на заболени од грип да е во пораст, вели доктор Стурлакова. Лакова Коровешовска. Кога децата ќе почнат со настава, доволно едно дете да е болно и да имаме зголемена бројка на заболени од грип. Она што како епидемиолог и доктор можам да го препорачам е имунитетот да се зголемува со внесување на потребните витамини, да се проветруваат просториите каде престојуваат поголем број на лица и да се мијат што е можно почесто рацете, потенцира Јованка Стурлакова Коровешовска, епидемиолог при Центарот за јавно здравје. Македонската ракометна репрезентација денеска отпатува за Франција, каде ќе одигра завршен турнир пред Мундијалот во Катар, каде организаторот веќе ги представи сите 24 земји учеснички и им посака добре дојде на својот мајчин јазик. Заврши четвртата етапа од најопасното рели кое се вози во Јужна Америка. Во О2 и за синокешниот богат репертуар од НБА Лигата, но пред тоа за тешкиот инцидент од Евролигата, кој синокја се случи во Подгорица на дуелот помеѓу Будучност и турскиот Банвит. Денеска македонската ракометна репрезентација замина за Нант, каде од утре ќе биде дел од турнирот на кој ќе учествуваат селекциите на Алжир, Аргентина и домакинот Франција. Прв противник на турнирот ќе не биде селекцијата на Алжир, а доколку се забележи победа, следува надпревар против французите. Овој турнир ќе биде добра подготовка пред соучувањето со Тунис како прв противник од рамките на светското првенство во Катар. Селекторот Обарван истакна дека овие надпревари од турнирот ќе бидат добра контрола за репрезентацијата и дека е добро што тие се играат на гостински терен, со што ова ќе дојде и како добра адаптација за тоа што не очекува на светскиот шампионат. По завршувањето на турнирот, македонската ракометна репрезентација веднаш заминува за Катар, каде им преостануваат неколку дена за адаптација, а ќе одржат и неколку тренинзи пред дуелот со Тунис на 16 јануари. Домакините на големо се подготвуваат за свеченото отварање. Организаторот на прекрасен начин им посака добро дојде на секој од 24-те земји кои ќе учествуваат на овој мундијал. Македонската репрезентација беше пречекана со банер на кој на македонски јазик пишуваше «Добре дојде Македонија». Насер Ал-Атијах обезбеди друга етапна победа, трета на релито досега, со што во моментов води со повеќе од 8 минути пред останатите возачи. Јужноафриканецот Жинел де Вилиер и неговиот совозач германецот Дирк фон Зичевич се се уште на втората позиција. Ал-Атијах не беше единствениот катарец кој се искачи на подиумот на четвртата етапа. Имено Мохабет Абуиса, етапата Чилесито Копијапо, ја заврши со трето најдобро време во класата на 4 цикли. Кај моторциклистите, актуелниот лидер
Жоан Береда стигна до втората етапна победа пред актуалният шампион Марк Кома, а трет беше чилианецот Пабло Квинтанилья. Шпанският пар Береда и Кома се на първата, односно на втората позиция, а трет е Пауло Консалвес. Тежок инцидент на кошаркарски надпревар от Еврокупот одигран вчера во Подгорица. Будучност вчера го гости турскиот тим Банвит, но во самиот финиш на надпреварот, додека Владимир Драгичевич се подготвуваше да го изведи второто слободно фрлење, во теренот втрча навивач и отзад гърб го удри Сами Мехија. Американецот Ерл Роуленд, кој е и соиграч на Мехија, веднаш реагираше и отзад гърб го нокаутира навивачот. Во мешаницата веднаш реагираше полицијата да се смири ситуацијата, а по прекинот од 15-ти на минути надпреварот продолжи без исклучените Мехија и Роуленд. Синоќа, љубителите на НБА лигата имаа можност да следат богат избор на надпревари. Атланта продолжи со победничка серија, а овој пат на списокот им се најде тимот на Мемфис. Јастребите од досега 35-те одиграни надпревари имаат скор од 27 победи и 8 порази, со што се лидери во источната конференција. Македонскиот интернационалец Перо Антич имаше одлична вечер, постигнувајќи 13 поени за 17 минути поминати на паркетот, а додаде и 3 скока и една украдена топка. Најефикасен во тимот беше Джеф Так со постигнати 25 поени, на кој додаде и 3 скока, 6 асистенции, 2 украдени топки и една блокада. Гризлите од Мемфис се мачат без повредениот Зак Рандолф, кој веќе пропушти 9 надпревари поради повреденото колено. Майк Конели беше најпрецизен со 17 постигнати поени и 9 скока, а надпреварот заврши со резултат од 96-86. Лос Анджелес Клиперс го декласира тимот на Лос Анджелес Лейкерс на градското дерби, кое се одигра во Стейплс Центарот. Клиперси има перфектно прво полувреме, во кое постигна 70 поени наспроти 48-те на Лейкерси. Кај Клиперси, целата стартна петторка постигна двоцифрен број поени, а како најпрецизен, мечот го заврши Блейк Грифин со 27 постигнати поени, на кој додаде 9 скока и 8 асистенци. Крис Пол исто така имаше импресивна вечер, постигнувајќи 24 поени и 11 асистенци. Кај Лейкерси најефикасен беше Джордан Кларксон, кој влезе од клупата и постигна 14 поени, додека Коби Брант имаше лош настап во кој шутираше доста сиромашно и постигна само 2 од 12-те обиди од поле и 0 од 3-те обиди за 3 поени, завршувајќи ја вечерта со 4 постигнати поени. Надпреварот заврши со резултат од 114-89. На останатите надпревари се постигна следниве резултати: Шарлот Нью Орлеанс 98-94, Кливленд Хјустон 93-105, Филаделфија Милвоки 77-97, Вашингтон Нью Йорк 101-91, Бруклин Бостон 81-89, Чикаго Јута 77-97, Далас Детройт 95-108, Денвер Орландо 93-90, Миннесота Феникс 111-113, Сакраменто Оклахома 104-83 и Голден Стейт Вориорс Индиана 117-102. Ледено утро со утрински температури кои се движе од минус 15 до минус 6 степени Целзиусови. Во западните предели на земјава дуваше слаб југозападен и западен ветар. Минималните температури беа околу минус 3, а максималните дневни во порасти се движе од минус 3 до 5 степени. Во дневникот на телевизија од 2 минути за временската прогноза. Thank you.
Почитувани, на телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.